Шо стори бе ладно бе, џабе алишта нови купив. Пиле не пе овде. Ајде слики, слики. Ајде, и ова година нема дочек, кај ќе се пикам со старата, кај ќе се буфтаме. Ќе ја носам путник. Нема дочек, ќе игра путник чочек, шо да му правам. Ајде бе, луѓе, ајде бе. Дедо Мраз! Слики! Колку сликите? 150. Шо да правиме, Дедо Мраз? А оти на свадби колку плаќаш? Абе, таму ја не ги дават, чоти. Ќе ти дам, ела и зеди го. Ајде! О! Еј, Дедо Мраз! О! Како ми сте вечерва? Супер сме вечерва. Вистински сте? Поштовање. Вистински сме, како не? Може едно селфи? А не кишо да овие со плаќање? Добро, ајде. Само таму ќе ме средиш тро на Фотошоп тие подочњаците, друго све окей. Нема проблем, Дедо Мраз. А желба? Желба? Ајде, ќе ти исполнам една желба, чим толку. Са малце си стара, ама чим толку сакаш. Стара? Мислев, мислам, сакам да кажам возрасна, ме сваѓаш? А возрасна, па дека сум. Така, така, не си адолесцент, сакав да речам. Дедо Мраз? Така. За Нова година сакам маж. Ми, еве го мажо. Ама не, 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 таков маж. Е, каков маж без брада, тој маж е? Дедо Мраз, сакам маж кој ќе седи само дома, навечер нема да излегува и да ме остава сама, да не пие, да не пуши, да има добра смисла за хумор, да знае да пее и, што е најважно, Дедо Мраз, да зборува кога јас ќе посакам. А мори чупе, ти не ќеш маж, ти сакаш телевизор.